Лифтот е средство кое се користи секојдневно низ стамбените згради, но колку тие денес се безбедни за користење, ги прашавме граѓаните на Штип. Пред камерите на М-Нет телевизија велат дека не се сигурни кога станува збор за безбедноста на истите и истакнаа дека е потребно да се превземат соодветни мерки и редовен сервис од страна на надлежните. Па како безбедно, ништо не е безбедно, бе, човек. Гледај да не се утепаш таму. Па може се да се деси. У оваа држава се може да се деси. Хора треба да се проверат. Тек кога ќе умре, тога ќе проверуваат. Тоа е тоа, што да ти кажам, разбираш? Тоа ни е државата и тоа е тоа. Значи, треба да се преземат мерки, да се поправат, да се сервисират на колку време треба, како треба, да бидат посовесни и поодговорни. Е, како не е панично, нормално исплашиш се. Може, како не може. Него повеќето овие што се до пет спрата немат лифтови, па и надлежните треба да си ја завршат работата како што треба по правила и прописи за да бидат безбедни. Многу работи има што не се по правила во оваа нашата држава. Па и лифтовите. Па и лифтовите. А многу. Премногу. Не многу, него премногу. Делумно од граѓаните истакнаа дека кога доаѓаат на сервис не се качуваат да проверат до горните катови и очевидците сведочат дека ваквата ситуација не е во ред. Да, да сме пријавувале и сум го увидувала улазот лично. Не сака ни дојде до тоа улазо и нагоре неќе да се качи, мислам, да виде. Па, оние добри се лифтовите, ама да има одржувачи. И треба одржувачи да има почесто. Тие агенции седнат у фотељата, паричките си ги зимат и не ги интересира. Колку пати пријавуваме ние. Немам се заглавено, ама имам колешки што се заглавувале. Како се справувате во тој момент? Како, кој има некој близок таму каде да виде, да пријави. Мислам да се имат агенции да си ги поправат и прегледуваат почесто, а не да дојде до тоа па да пострада некој. Треба си. И за постари луѓе, и за помлади, нешто по... Се ние брзаме, се у брзина ни е живот. А треба да има. Највеќе треба да има одржувачи. Во согласност со ситуацијата, М-Нет телевизија разговараше со надлежните сервиси за лифт, каде оттаму велат дека тие вршат редовна контрола низ стамбените згради. Секој месец се врши преглед на лифтовите, додека технички се прегледуваат еднаш во годината. Велат дека ја извршуваат редовно својата должност и доставуваат соодветен материјал доколку е потребен за да лифтовите бидат безбедни.